Ви благодарам, председателя. Почитувани колеги пратеници, почитуван заменик министр за финансии, почитувана македонска јавност, поднесов амандман заедно со мојата колешка Дафина Стојановска. Во делот на управување и заштита на води, значи се работи за амандман со кој што се планира започнување на крупен капитален проект за регулација на речното корито на реката Вардар кај населените места во општина Јегуновци. За овој проект имаме веќе изработена проектна документација долг низ на години и таа се наоѓа во фаза на ревизија според мои информации. Предвидува комплетна регулација на реката Вардар, на земјени работи, подготвување на габиони, бетонски огради, цевководи, санација на постоечките мостови, изграда на нови монтажни мостови во населените места Туденце, Раотинце и Јегуновци. Овој проект предвидува и партерно уредување на просторот, со што ќе се реши долгогодишниот проблем на жителите на овие населени места и ќе се избегне опасност од излевање на водите на реката Вардар, а со тоа и поплавувањето на околните домови, земјоделските култури и уништување на имотот, како и други природни катастрофи кои што произлегуваат од овие поплави и елементарни и природни непогоди. Проектот би се изведувал во 2 години и би чинел околу 150 милиони денари годишно, односно вкупно 300 милиони денари за 2 години, односно за период 2022-2023 година. Како што кажав, се работи за еден хроничен проблем, се работи за регулација на коритото на реката Вардар во општина Јегуновце, и тоа во делот на населените места Раотинце, Копанце, Туденце, Сиричино, затоа што жителите кои што живеат во овие села се соочуваат со големи проблеми и претрпуваат огромни штети од поплавите, кои што се случуваат многу често. Имаат поплавени домови, дворови, земјоделски површини и навистина е страшно тоа што се случува во овие села, затоа што кога се случуваат поплави, каква што имаше пред 3 години од прилика, се поплавуваат дури до 150 куќи, се поплавуваат огромни површини на земјоделско земје, како и локални патишта, со што се прави огромна штета на населението, се прави огромна штета на животната средина, се прави огромна штета на земјоделието. Токму за таа цел го предлагаме и овој амандман со кој што се започнат активности за регулација на коритото на реката Вардар, затоа што со текот на времето природното корито на самата река Вардар е веќе изменето, односно изместено и како што вели народот, реката секогаш се враќа во своето течение, така да очекуваме дека ќе продолжат и понатаму поплавите, очекуваме дека ќе продолжат и понатаму штетите кои што може да најдат од евентуални поплави. Токму со проектот кој што е изработен и изготвен за регулација на коритото на реката Вардар и кој што се наоѓа во Министерството за животна средина, се предвидува значи од селото Туденце до селото Јегуновце во должина од 7 километри да се изработи регулација со што ќе се овозможи коритото да прифати 40 кубни метри во секунда. Ова би значило дека кога и да има под 40 кубни метри вода, нема да дојде до поплава, односно ако има од 35 до 40 метри кубни вода, нема да има опасност од излевање на водата, што за жал се случува многу често. И сметам дека треба да се прифати овој амандман, затоа што се работи за капитален проект кој што директно влијае на не само на она што го напоменав претходно, на нормалниот живот на населението и на селаните, на земјоделците, туку овој проект треба да според мене е стратешки проект, затоа што буквално од тоа дали ние ќе реагираме во овој дел, односно дали ќе успееме да направиме регулација на водата на реката Вардар, зависи во перспектива и дали
понатаму ќе живее население во овие краишта, ќе се занимава со земјоделие, или дали луѓето полека ќе да заминуваат од своите населени места, да се иселуваат, затоа што сите бевме сведоци на затворањето на фабриката Југохром и на големите ветувања од страна на поранешниот премиер Зоран Заев, дека повторно ќе се рестартира оваа фабрика, дека повторно почне да работи. Гледаме дека ако овие ветувања беа 2016-2017 година, денеска сме 2022 година, нити има намера оваа влада да помогне во рестартирање на фабриката Југохром, нити во изградба на филтри за фабриката Југохром, а исто така да ве потсетам и дека ветување на СДСМ, на Социјалдемократскиот сојуз, беше точно и овој проект, односно тогаш политичарите кои што беа носители на листите и кандидатите за пратеници во тогашниот состав, буквално се фалеа дека, не знам, едно панорамско тркало и колку да се регулира коритото на реката Вардар. Денеска гледаме дека ниту има панорамско тркало, нити пак се работи нешто од големо значење за народот во државата, нити се градат патишта. Знаеме докаде е патот Кичево-Охрид, патот Тетово-Гостиваре, значи автопат кој што навистина е страшно да се патува по него и не знам дали може да се нарече пат. Така да гледаме дека остануваат ветувањата. За жал, времето поминува, но народот не заборава и народот секогаш памети и дава шанса, и народот ја зема шансата, народот наградува и народот казнува. Токму затоа во општина Јагуновци Социјалдемократскиот сојуз доживеа дебакал. Социјалдемократскиот сојуз во општина Јагуновци изгуби на локалните избори и еве од овде кажувам дека на следните парламентарни избори таа разлика ќе биде многу поголема, зашто со лаги не се владее, со лаги дури не се живее и лагите секогаш исплувуваат на површина. И јас знам што ќе биде одговорот на заменик министерот од напред, дека овој амандман ќе биде одбиен, но еве повторно упатувам повик до моите колеги, почитувани пратеници од Демократскиот сојуз, посебно од пратениците од изборна единица број 6, да го поддржат овој амандман, затоа што сметам дека може да се најдат средства. Или пак ако се навратиме назад на овие неколку дена амандманска расправа, ќе видиме дека ако не сте заинтересирани да им помогнете на граѓаните, односно на работниците и на народот финансиски, со нашите предложени амандмани за намалување на акцизата на тешките горива за 50%, намалување на ДДВ-то за течните горива, намалување на ДДВ-то за храна, гледаме дека веќе невозможно е да се преживее, да се врзе крај со крај во еден месец. Ги одбивате тие амандмани. Ние предложивме нели да се намали ДДВ-то за храна од 5% на 0 и гледаме дека имате некои неуспешни повторно мерки од страна на министерот за економија, кој што вели дека мерките не давале резултат, затоа што човекот најверојатно влегол во маркет, имал некоја потреба и видел дека млекото се продава по литар по 80 до 82 денари и дека е невозможно да се преживее, па сега најавува нови мерки. Еве ви можност, амандман кој што претходно го имавме поднесено, а вие го одбивте. Исто така одбивте и покачување на платите на вработените во јавен сектор, за кој што денеска имаме протест. Вработените исто како што бараат поддршка од нас, ја бараат поддршката и од пратениците од Социјалдемократскиот сојуз, ја бараат поддршката и од пратениците од ДУИ, и од Алтернатива, и од Алијанса. Еве, повелете надвор има столчиња пред собранието. Ве повикувам сите да појдете да поразговарате со синдикалците, да им кажете зошто не го поддржувате овој амандман и зошто, впрочем, не ги поддржувате сите амандмани што претходно ги предложивме од оваа говорница, а ние предлагаме амандмани за доброто на сите, за колку што може да се санираат штетите од оваа елементарна, не знам, економска штета, а најголема политичка катастрофа што има задесено со предводењето на оваа влада на Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ во историјата на државата. И едноставно
им кажете зошто не ги прифаќате овие амандмани и тогаш ја ќе разберам дека нема пари за регулација на речното корито на реката Вардар во општина Јагуновци, но има пари за тоа за да се подобри животот на граѓаните, односно да се интервенира во цените, да се имплементираат мерките кои што се предвидени за да се спречи екстремниот раст на цените на течните горива, на храната и на севкупниот живот. Уште еднаш апелирам, посебно до пратениците од изборна единица број 6. Мене навистина ми е жал што концептот на амандмани е токму каков што е ваков, затоа што сите имаме ние повеќе амандмани кои што не доаѓаат на дневен ред за жал, односно треба да бидат разгледани, не знам, некаде кон крајот, односно нема да се стигне до нив. Но како еден амандман, повторно апелирам, поддршка и од заменик министерот за финансии, но сепак поддршка и од моите колеги, пратеници од мнозинството, од власта, посебно од пратениците од изборна единица број 6, а верувајте дека оваа регулација на корито го засега и Скопје. Така да се е тоа поврзано и се надевам дека ќе изнајдеме сила и финанси и ум за да помине овој амандман. Благодарам. Благодарам.